Во првенството на младинската М12 кошаркарска лига во машка конкуренција викендов се одигра редовното коло, со што всушност продолжија надпреварите од вториот круг на пролетниот дел. Екипата на Баскет Дино на домашен терен играше против Водњански лисици од Скопје и победи со убедлива кош разлика од 46:15. Со тоа, нашите најмлади кошаркари ја продолжуваат одличната серија во која немаат доживеано пораз во сите досега одиграни надпревари, вклучувајќи ги и оние од двата меѓународни турнири во Скопје и Белград, од каде се вратија со победнички пехари. Тимот на тренерот Сашо Лазаров ја повтори играта од пред 2 недели, кога против истата екипа од Скопје извојува победа на средбата во рамки на Триглав купот. Иако првата четвртина ја заврши со водство од 13:8, екипата на Водњански лисици беше немоќен противник за нашиот тим. Доминацијата на Баскет Дино дојде до израз во преостанатите 3 четвртини, кога кошаркарите постигнаа 38 коша, додека гостите само 2, од кои во последната четвртина ниту еден. Со тоа, кочанскиот тим ги освои бодовите и оправдано се наоѓа на врвот на табелата. Во следното коло, екипата ќе гостува во Скопје против МЗТ, која исто така ја победија на турнирот Триглав куп. Како признание за досегашните резултати и успеси, по надпреварот против Водњански лисици беше организиран и мал коктел за кошаркарите и нивните родители. Инаку, следниот викенд ќе играат и повозрасните кошаркари на Баскет Дино, со оглед што започнува пролетниот дел од првенството во третата лига. Нашиот тим ќе биде домаќин против екипата на Кичево. Во рамки на подготовките за пролетниот дел од првенството на третата лига, фудбалерите на Осогово викендов го одиграа првиот од неколкуте планирани пријателски контролни надпревари. На стадионот Никола Мантов, жолтосините ја дочекаа второлигашката екипа на Евромилк од Скопје и беа поразени со 1:0. Иако скопјани ја однесоа победата, сепак не им беше лесно против нашите фудбалери, посебно во првото полувреме, кога се водеше рамноправна битка на теренот. Единствениот гол во 63-та минута за гостите го постигна напаѓачот Николовски, со што го постави и конечниот резултат. И покрај поразот, Осогово прикажа добра игра и на задоволство на малобројната публика на надпреварот потврди дека може да одговори на најавите за добри резултати и освојување бодови во продолжението на првенството во третата лига.